Движењето против осиромашување излезе со конкретни три барања до владата. Прво, владата безусловно и јавно да се откаже од планот за било какво зголемување на даноците. Зголемувањето на даноците ќе влијае на зголемување на трошоците за живот и за осиромашување на компаниите и граѓаните. Второ, бараме намалување на даноците и трошоците за придонеси од 27 на 25%. Трето, владата се откаже од непродуктивни трошоци, како на пример од зголемени средства за привремени вработување, храна, репрезентации и службени картички, за сметка на зголемување на капитални инвестиции, градба на патишта, училишта, градинки, поддршка на стопанството. Од владата има молк по однос на овие наши граѓански барања. Очигледно дека зголемувањето на даноците е нивна единствена опција за која работат. Упатуваме апел и ултиматум како граѓанско движење, владата да се произнесе во рок од 24 часа. Во спротивно, ќе пристапиме кон различни мерки и опции за граѓански отпор и протест за кои дополнително ќе одлучиме. Нема да дозволиме преку покачување на даноци да се осиромашат граѓаните.